Епа, почитувани наши, додека вие сонувавте, се будевте или љубевте, ние го подготвивме ова импровизирано студио за денеска. Катче, во која ќе се обидеме уште еднаш да зирнеме во душата од народот испеана. Чекориме по патот на песната. Долг е тој, но ќе го изодиме зашто постојано со нас ќе биде и 7 осмини, и 9 осмини, и сите оние мешани наши македонски ритмови, по убавата страна на нашиот волшебен македонски јазик. Ви благодариме што сте на прагот на нашата дружба и ви велиме добре дојдовте. Почитувани мои, еве го човекот кој што патот на песната ја води веќе, па колку, 2 децении, уште од многу мал. Одамна не сме се виделе, ќе му кажеме едно големо добре дојде на Дарко Билбилски. Добро ми дојде. Добро ве најдов. Колку тебе, еве, македонската песна ти значише во твојот живот, еве, за почеток ние пак ќе испееме уште песни со тебе да еве кажеме на оние млади генерации да слушнат, ти си млад човек.
меѓутоа ги пееш овие песни кои што навистина се доста издржани. Еве, генерацијски, што тебе те привлече овие песни да ги пееш? Да дадеме пример па и младите да ги пеат истите песни. Па секако мислам овие песни ме привлекуваат да ги пеам прво затоа што многу нормално се дел од нашето културно богатство. И нормално самата тежина на песната. Велат секоја планина своја тежина, па така и оваа песна, па така и овој жанр на песни, така и оваа песна што токму сега ја слушнавме. Значи мене ме лови најмногу да отпеам нешто што е навистина тешко, а убаво за уво и што гледачите ќе знаат да го оценат. И наше македонско битско. Во секој случај, ние ќе си го продолжиме разговорот. Дарко Билбиловски е денес со нас по патот на песната го одиме. Колеги, дали сме спремни? Можеме? Рачај чупе да ми пратиш огледало шарено, матјам шарено, да ми пратиш огледало шарено, шарено, да си видам бело лице, убаво, матјам убаво. Рачај чупе да ми пратиш алшамија шарена, матјам шарена, да ми пратиш алшамија шарена, матјам шарена, да се врзам ала франга, битолски матјам битолски. Патот на песната, кој што веќе 4 децении, можда и повеќе годи, на моје и ваше задоволство, Казарче Вртановска Милосављевиќ. Хвала те кушна. Добро ми дојде. Благодарам и на поканата што дојдов. Многу ми е мило што ете си пак дел од нели ова што го правиме, нели големото враќање на македонската народна песна. И оваа песна, како рековме, една од ретките
кој што 7 осмини, 9 осмини има, нели, Така измешано, е. не знам дали воопшто некаде постои такво нешто, јас ќе кажам, не знам. Нема да постои. Не постои. Јас Не твилам дека не постои. Казарче, ти беше колку години уредник на Народната редакција на Радио Скопје? 33 години бев. Така. Уредник во редакцијата за народна музика на Македонското радио Радио Скопје. Помина низ твоите, да речеме, уши, раце, прсти, како се глава и мисли, еден се. куп песни, пеачи и така натаму. Сите фестивали ти Сите. со нив живееше, Сите. со самото раѓање на Валандо и на Цветни, за да не Така кажам е. други, и да не зборам па за оние старите пеачи и песни. Така Како е. си ми прво да прашам, Пепе Машело, супер ми изгледаш, си уште те држи гласот. Ви благодарам многу на сите и благодарам ете што ме поканивте и што имам можност да запеам со сите овдека помлади од мене, надарени, прекрасни, Илчо, Бајса, како се викате? Зоки, Алек, Никола и веќе го знаеш. Никола веќе исто познат, наши заедно сме поминале многу години и во радио и на други места сме поминале заедно. Јас сум многу благодарна што сум дел од ова Еве, ваше... патот на песната тргнува. Ќе имаме уште многу песни ќе испееме во овој серијал. Се надевам дека целта што имаме, нели, да ја презентираме македонската песна, посебно Така е. старата песна и посебно вие кои сте од постарата генерација, ќе ја натераме да испеете уште по некоја песна, додека се уште, нели, ве држат и нозете и умот, што викаме. Дај Боже да сте така уште многу години. Јас ви благодарам уште еднаш од името на сите мои колеги што допрва треба да дојдат. Се надевам дека и тие ќе се радуваат и дека ќе бидат презадоволни. Патот на песната ќе го одиме баш онака како што треба да оди. Ајде се надевам. годиме уште една песна која што Ајде. многу ја сакат и младата генерација, а не знам дека тие испеа меѓу првите и прва испеа. Прва е, така Прва е, испеа. така е. Ете да кажеме Низ двори се шета мома Катерина. Катерина. Низ двори се шета мома Катерина, бело променета како галабица. О, фаман аман, како галабица. О, фаман аман, како галабица. Ситно дробно оди, како еребица. Ситно дробно оди, како еребица. О, фаман аман, како еребица. О, фаман аман, како еребица. Остола си иди, едно лудо младо, сива коња јава, коња разигрува. О, фаман аман, и на коња вели. О, фаман аман, и на коња вели. Играј коњу, играј, ти да се наиграш. Јас ке те продадам за мома Катуша. О, фаман аман, за мома Катуша. О, фаман аман, за мома Катуша. Што ми го дочула мома Катерина и на лудо вели, коња не продај. О, фаман аман, коња не продавај. О, фаман аман, коња не продавај. Како твој тако
dušo moja, šekerna, šekerna, ti kaleša medena. Šekerna, šekerna, ti kaleša neverna. Gajtan vegi ljubam jas, gajtan vegi ljubam jas. I da ljubam i da gledam, fajde nema, dušo moja. Šekerna, šekerna, ti kaleša neverna. Šekerna, šekerna, ti kaleša medena. Mednost te ljubam jas, mednost te ljubam jas. I da ljubam i da gledam, fajde nema, dušo moja. Šekerna, šekerna, ti kaleša medena. Šekerna, zašekerena, ti kaleša medena. Рамна снага кршам јас, рамна снага кршам јас. И да кршам и да љубам, фајде нема, душо моја. Шекерна, шекерна, ти калеша медена. Шекерна, шекерна, ти калеша медена. Дарко Билбиловски во денешното издание на Патот на песната. Од каде да почнам за да се бавам да пеам македонски песни? Што треба да правам? Што еве да им дадеш еден совет сакам на помладите. Тоа сакам од тебе да го чујат. Тој ќе го барам, еве го барам од сите, оние што се помлади посебно, затоа што вие треба да бидете репер и пример за сите оние млади генерации како да почнат и како и на кој начин да ја негуваат македонската народна музика. Па добро прашање, во секој случај, од каде да почнам, што да правам за да нели Од тебе почни, ти како тоа го правиш? Да, според мојот пример, според она ја што сум го правил, најбитно е да се почувствувате така. Како така? Да се почувствувате на начинот на кој што се наоѓате во ситуацијата. Песната да ве поведе дека вие се пронаоѓате во тој стил на песна. Дека таа вас ве плени, дека таа вас ве освојува и дека вие од кога ќе воспримете, ќе предадете на слушателите онака како што треба. Им давам на сите оние кои што сакаат да се бават со музика, едноставно им посочувам да не се плашат да се соочат со тежината на песната, туку баш напротив, да едноставно да придат, да пристапат онака како што треба и искрено, многу нормално, со многу труд и работа и
совладливо е се ако се може. Така Апсолутно. е. Почитувани мои, патот на песната, денеска има чест да го имаме Дарко Бибиловски, младо момче, јас го знам веќе одамна, многу време е со музиката, да кажеме за годините што ги има. Ние ќе испееме сега уште една песна легендарна, ја испеја многу луѓе, меѓутоа Никола Бадев ја овековечи оваа песна, а тоа е она Милке душо. Можеме? Bolel ležam, mamo mori, srce to me boli, srce to me boli, mamo, Milka ne mi zbori, Milke dušo, srce to me boli, mamo, Milka ne mi zbori, Milke dušo, srce to me boli, mamo, Milka ne mi zbori. Една вечер, абер дойде, Milka za drug pojde, Milka za drug pojde, mamo, prokleti dušmani, Milke dušo, srce to me boli, mamo, Milka ne mi zbori, Milke dušo, srce to me boli, mamo, Milka ne mi zbori. Aj prokleti da se, mamo, naši te dušmani, što storija, mila mamo, što ne razdelija, Milke dušo, srce to me boli, mamo, Milka ne mi zbori, Milke dušo, srce to me boli, mamo, Milka ne mi zbori. Под старите кули вмеана една песни мераклиски ечат, тамбури свират, виолината плаче, боемите рани си лечат. Тамбури свират, виолината плаче, боемите рани си лечат. Стариот фенер згаснува, се губи трепетниот сјај. Уморни тамбурашите свират фајрон за крај. Стариот фенер згаснува, се губи трепетниот сјај. Уморни тамбурашите свират фајрон за крај. Karanfili beli, crveni rozi, prodava mladata dama. Natažen pogled, ubavica mlada, sonuva tažna i sama. Natažen pogled,
pogled ubavica mlada, sonuva tažna i sama. Stari od fener zgasnuva, se gubi trepetni od sjaj. Umorni tamburašite, svirat fajron za kraj. Stari od fener zgasnuva, se gubi trepetni od sjaj. Umorni tamburašite, svirat fajron za kraj. Jezero Tosino, posledna tura se plaća. Čašite gore i zdravica Edna, za novi od den što se rađa. Čašite gore i zdravica Edna, za novi od den što se rađa. Stari od fener zgasnuva, se gubi trepetni od sjaj. Umorni tamburašite, svirat fajron za kraj. Stari od fener zgasnuva, se gubi trepetni od sjaj. Umorni tamburašite, svirat fajron za kraj. Ме врати на едно време, Цветници фестивалот, чува и песни, свирење во живо, пеење во живо, многу млади пејачи, постари пејачи, вакви пејачи, музичари. Па знаете, Зоки, јас бе врзана од секогаш со музиката, значи не да бидам само во радиото, од дома, од дете секогаш сум била врзана за музиката. Музиката бил половина дел од мојот живот, од мојот животен пат. Се другото е од половина, али музиката е секако една половина. Не гледате и млади генерации Така сега, е. и не гледате и помлади дечиња и така натаму. И се ќе речат, леле, бабичка шубово пее. Така. Па и бабичка сум така е. Да, како и да е. Имам внуци, меѓутоа, ова бабичка почнала од сум. детенцеве, за младите генерации, ти си поминала Така како е, девојче, така е. почнали во Така е, радио Скопје како дете. така дојде на Во Радио Прилеп, Радио на Прилеп, 14 години запеа во Радио Прилеп прв пат и од тогаш пеам до денеска на микрофон, а Еве, до тогаш секогаш сум Нека песната. слушаат младите генерации, нека се бодрат, дека не треба дека никош не е касно, не треба да се срамат, нели? Никогаш не треба да се срамат, Треба да си ја апсолутно. пеат. Треба да си запрашат, ако им се пее на душата да си пеат. Недело, мори, недело, шарена одаја, јас сакам, мори, јас сакам, тебе да те љубам. Недело, мори, недело, шарена одаја, јас сакам, мори, јас сакам, тебе да те љубам. Ljubi me, ludo grli me, ić ti se plašam, zavarduj, more povarduj, da ne vidi mama. Ljubi me, ludo grli me, ić ti se plašam, zavarduj, more povarduj, da ne vidi
Со музичката патрула сме во домот за деца без родители 11 октомври во Скопје. Останете со нас следните минути. Не случајно го одбравме ова место, ќе ви кажам, бидејќи мој денешен гостин во патот на песната е човекот кој што пред 10 години беше мој гостин во Зајди Зајди, а сега повторно еве го тука со нас. Иван Ушевски. Така. Многу ви благодарам најнапред на целата екипа. Исто така да се заблагодарам на институциите кои ни дозволија да присуствуваме. Да бидеме тука, точно така. Дом, каде баш и во оваа соба каде што имам израснато, има доста изменето, значи у смисла на подобро. Не дека тогаш беше лошо, и тогаш беше добро, меѓутоа бевме многу повеќе деца. И многу спомени ме враќаат назад оваа прекрасна соба и овој прекрасен дом. Нормално без тие наставнички и наставници не би било сето тоа комплетно. Значи морам да поздравам мојата наставничка Ники Митева и сите мои другари, браќа, сестри, поточно да ги поздравам. Еве ги поздравивме сите нив. Не случајно одбравме оваа локација. Именно да те прашам, прво да прашам, да не заборавам. Овој крст пред 9 години кога настапуваше кај мене во Зајди Зајди, прв пат се појави тогаш, нели? Се сеќавам дека тогаш беше многу упорен, се снимаше со телефон, Така. ми праќаше снимки, тогаш беше почетник, нели, со пењето и тогаш го носеше овој крст. Случајно ли го носиш сега или и за среќа го зема и сега? Морам да кажам дека јас не верувам во случајности, значи прв пат го ставив во твојата емисија, значи на Зајди Зајди пред 8 или 9 години, да. И излагајќи сега од дома, нели требаше да се сретнеме тука во домот, и го видов крстот. И реков, после толку години пак и си го ставам на мене. Јас носам крст друг, меѓутоа овој Ете. по втор пат го ставам баш во емисијата по втор пат кај тебе. Значи ништо во не, нова ништо емисија. не е случајно. Да. Имено собава ја одбравме, ти во оваа соба го помина твоето детство. Така да. Оваа соба ти сонуваше. Да, Ова има соба различни мечтаеше, соништа, така. има различни соништа, меѓутоа морам да кажам искрено пред сите гледачи дека во мене веројатно тлеело некаков жар на дарба на интелигенција за музика, значи за пеење поточно. Меѓутоа никогаш не сум сонувал дека јас со вакви прекрасни музичари што се истакнати во Македонија и ширум, дека баш во оваа соба јас еден ден ќе пеам и ќе идам со нив. И ќе го представиш тоа пред нашата немила јавност, нели? Така, така. Затоа сме и тука, јас те пратам што се случува со тебе и затоа сакав еве токму да појде од твојата соба кај што си растел, кај што порасна, нели, кај што го оствари твоето полнолетство, сега си татко. Одличен сопруг, колку што нели слушам и мило ми е да си дочекаш и ти длабока старост и твоите деца нели да доживеат едно подруго детство во еден топол дом, а сега на сите наши мили гледачи, токму од оваа соба кај што ти си пораснал, ќе им подариме една песна од тебе од тука. Може би не? Може. Ајде. Мајко, една си на светот,
majko, tebe te nema. Zori se razbuduva, majko, tebe te nema. Меѓутоа, еве, да видат и многу млади генерации пример од тебе, дека не треба да се откажат од својот сон и треба да, ако сакат, еве, да пеат, нека пеат и да ја негуваат македонската народна песна. Ајде да запееме. Седнав да вечеря, гладо пиле печено. Седнав да вечеря, магдено моримо ме сам не се јаде. Седнав да вечеря, магдено моримо ме сам не се јаде. Деј ги ти магде мори алтар мој, срце ми вели магде јас сум твој. Деј ги ти магде мори алтар мој, срце ми вели магде јас сум твој. Седнав да пијам рујно вино црвено. Седнав да пијам магдено моримо ме сам не се пие. Седнав да пијам магдено моримо ме сам не се пие. Деј ги ти магде мори алтар мој, срце ми вели магде јас сум твој. Деј ги ти магде мори алтар мој, срце ми вели магде јас сум твој. Легнав да спијам шарено дајче. Легнав да спијам магдено моримо ме сам не се спие. Легнав да спијам магдено моримо ме сам не се спие. Деј ги ти магде мори алтар мој, срце ми вели магде јас сум твој. Деј ги ти магде мори алтар мој, срце ми вели магде јас сум твој. Фала, фала. Малку е тажно кога ќе се почувствува крајот на убавите нешта, особено разделбата. За среќа, ова наше патешествие со народната молитва ќе продолжи по долгиот пат, патот на песната. Најубаво ќе биде ако повторно го изодиме заедно. Останете ми со здравие до следното издание. Болен лежи млад стојан, болен лежи ке умри. Над глава му младата невеста, смашко дете на раце. Солзи рони, солзите и капат постојано во лице. Стојан се подразбуди, на невена и вели: Ој невено, ти млада невесто, што ми лади лице.
a nevena mu veli Stojane bre stopane ni tu sitna rosa pod rosuva nit se silni doždovi moj vesolzi police ti kapak od selanski nepravdini Sinoća kraj češmata Selani se zbija